Ваше Високопревосвештенство, чесни отци, драги браќа и сестри во Христа воскреснатиот, наша задача како епископи е да го свештенодејствуваме телото и крвта Христови. Наша задача како епископи е, значи, да бидеме носители на таа благодат која извира од Бога, а тоа претставува голема одговорност и таа одговорност ја носиме како наследници на светите апостоли, но и уште една одговорност е благодатта да ја пренесуваме на верниот народ, а не можеме да ја пренесеме на верниот народ таа благодат ако ние меѓусебно, епископите, не бидеме во единство едни со други и во телото Христово заедно. Таа одговорност, Ваше Високопревосвештенство, денеска вие ја исполнивте, доаѓајќи овде да го посведочите единството со нас, со нашата смиреност и со нашата епархија и со нашата помесна Македонска православна црква, Охридска архиепископија. Тоа единство кое е единствено важно за секој еден од нас и не е додаток на црквата, туку е самата суштина на постоењето на црквата. Без тоа единство ниту можеме да се наречеме Христови или христијани. Уште еднаш ви благодарам за жртвата што ја направивте, Ваше Високопревосвештенство, да дојдете овде, да не почестите правенствено со вашата љубов и со поучните зборови кои ги упативте на беседата после прочитаното Евангелие, да не поучите сите нас за наше духовно преуспевање. Ви благодариме што благоизволевте да принесете дарови на Бога, лебот и виното, и да ни ги разделите после светата литургија како тело и крв Христови. Ви благодариме што не пожаливте труд и пат да дојдете и да ја поделите нашата радост заради празникот на Успението на Пресвета Богородица, која, како што рековте во беседата, е и наша мајка, затоа што е мајка на нашиот Бог, а ние сме тело Христово, и затоа Пресвета Богородица е и наша мајка. Нека ова прва наша литургиска средба биде еден почеток на повеќе средби и радосни сослужувања во Христа. Секогаш сте добродојдени и со радост ќе ве чекаме и нареден пат да ни дојдете, можеби и во Каменица да служиме сега, кога веќе дојдовте во Делчево, да појдеме и до Каменица, да ги израдуваме и таму верниците со љубовта која ја пренесувате, всушност ја пренесувате благодатта Божја, која нам епископите ни е дадена од Бога да ја пренесуваме. На многу години ви посакуваме уште еднаш добре дојде топло во нашиот град, во Делчево, во нашата Делчевско-Каменичка епархија и да даде Господ се почесто да се сретнуваме на вакви литургиски собранија, затоа што ово е централниот настан, а се друго што правиме во животот е додаток на овој централен настан во животот наш, а тоа е литургијата и причесто со Господ Исус Христос. Добре дојдовте, благословете и за многу години празникот Успение на Пресвета Богородица. Благодаря още веднъж от сърце, искрено се радвам да сме заедно. Заповядайте и вие в нашата епархия, винаги ще бъдете добре дошли. Честит празник!